Започна откупот на тутунот кој засега се одвива без поголеми проблеми за тутунарите и со цени кои што се повисоки од лани. Поради подобриот род годинава тутунарите не очекуваат проблеми, но велат времето ќе покаже. Тутунот годинава е многу убав, нема скапан, нема трул, си велиме дека ќе поминиме добро. Многу убаво ни помина. Скоро прва, втора, малце имаме трета, али задоволни сме. И откупувачите признаваат дека родот оваа година е со подобар квалитет. Оваа година е поквалитетен тутуно во споредба со лани и мислам дека досега еве што исценивме дека се задоволни кооперантиве. Лани се движеше околу 160 денари, очекуваме дека ќе биде драстично поголема, бидејќи имавме правилен распоред на врнежи, имавме добро сушање на тутунот. Од терен ронските наши служби кажуваат дека оваа реколта има подобар квалитет од лани. Од Сојузот на земјоделски здруженија очекуваат просечната цена да биде од 180 до 200 денари за килограм. Гледаме во тутунски комбинат дека линијата е добро оди сега, денеска, а за понатака ќе видиме према тутуно. И тутунопроизводителите да носат тутун претежно од сите берби, мислам дека многу подобро ќе биде така. Од новоформираните тутунски здруженија повикаа на максимална будност и на поверениците и на инспекторите. Сојузот да биде присутен цело време на откупните ваги, каде преку своите повереници може да делува во одбрана на родот на тутунарите. Исто така, земјоделскиот инспекторат да биде буден и присутен исто така цело време. Годинава тутунарите очекуваат реколтата да тежи помалку од потребните количини, односно околу 19 милиони килограми, а договори се потпишани за 22 милиони килограми тутун.